7. декември 2019 година, термин за вестите на КТВ телевизија. Граничниот премин Пуљевац ќе почне да се гради следната година, најави градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев. Тој нагласи дека преминот е од големо значење за целата општина. Ситуацијата е на владино ниво земена. Технички документација се работи и во преговори се во делот на инвестирање на заедната соработка и изградбата на самиот граничен премин. Тука морам да спомнам дека оваа година Агенција за патишта го реконструира патот од Мушов Гроб до после село Мрежишко. Наредната година е ставена во програма од село Мрежишко до Мајдан да се рехлаветира и асфалтира. Е сега, од Мајден до граничниот премин се го земе државата во државно ниво и со самата изградба на граничниот премин. Така да, ја лично очекувам наредната година да се отпочне со изградба на тој граничен премин, кој што, пак ќе кажам, мој личен впечаток е дека ќе добиеме, не знам, бинго. Бинго за Кавадарци со граничен премин, со едни комши кои што ќе ни доаѓаат и ќе ни трошат средства во општина Кавадарци, а нормално и ние тука ќе си бидеме поблиско до нив. Заменик министерот за локална самоуправа вчера беше во посета на општина Градско. Во посета на општина Градско вчера беше заменик министерот во Министерството за локална самоуправа Дејан Павлевски. Целта на посетата е увид во реализацијата на проектите финансирани од Министерството за локална самоуправа Биро за регионален развој. Станува збор за изградба на две улици во селото Водоврати. Едната улица е во должина од 150 метри и води кон крајот на селото, со што се подобруваат комуналните услуги на жителите од овој дел, пред се за употреба на механизација, превоз средства, но и за полесен пристап до клучните објекти до селото. Втората улица е во должина од 190 метри, води кон џамијата и училиштето и е од големо значење за сите жители. Техничката документација и 11% од вкупната вредност од 1 милион 976.000 денари се средства од Општина Градско. Уште еден многу значаен проект за комуналното живеење на жителите од Водоврати, но и на жителите од Кочилари, Уланци, Горно и Долно Чичево и Подлес е набавката на 150 канти за отпад и 50 поцинковани контейнери. Важно е да се напомене дека во овие пет населени места досега немаше организирано собирање на отпад. Со овој проект се менуваат навиките на урбаното живеење на населението. За набавката на оваа урбана опрема од Министерството за локална самоуправа, Биро за регионален развој, се издвоени 467.280 денари. И во овој проект Општина Градско учествуваше со 11% собствени средства. Посетата на заменик министерот се искористи за посета на локацијата за изградба на откупен центар за земјоделски производи, исто така финансиран од Министерството за локална самоуправа, Биро за регионален развој, преку Центарот за развој на Вардарски плански регион. Конечно се надминати сите административно-технички пречки и деновиве ќе започне изградбата на откупниот центар. Овој проект, тежок 5 милиони 836.000 денари, е од огромно значење за сите жители на Општина Градско, но и за жителите на соседните рурални општини, затоа што е единствен во овој регион. Вкупно за оваа година Министерството за локална самоуправа, Биро за регионален развој, од својата каса за Општина Градско издвои 8 милиони 62.000 денари. Од 1 јануари за постарите возила ќе се плаќаат повисоки даноци. Со новиот закон за даноци на моторните возила, дефинитивно се водиме од еколошките параметри и логично дека тоа мораме и треба да го правиме. Секако преминуваме на едно повисоко ниво на еколошка заштита и во делот на увозот и купопродажбата на моторни возила. Ако до сега биле стапките, не знам, до 18%, сега ќе бидат до 20%. Од делот на даноците нема големо покачување на даноците, но има демотивација за купување на стари возила согласно лошите еколошки стандарди. Односно, ќе имаме мотивација на еколошки стандарди. Верувам за хибридните возила, за енергетските возила ќе одиме на најниско ниво,
можно, стимулативно, комплетно, но ако ме прашате до колку ќе се стапките за електрични возила, колку ќе бидат за еко 6 стандарт, еко 4 стандарт или слично, не би можел да ви кажам, премногу стручни детали има таму. Верувам дека тоа може Министерството за финансии и Царина, кои што работат на самиот закон, да ги дадат. Имавме ние детално објаснување од делот на владата, во сите овие параметри ќе ги дадат и ќе ги соопштат во одреден период, секако верувам дека ќе дозавршат и консултациите со увозниците на нови возила пред се, за да може секако да не го реметиме и самиот пазар. Целта е 1 јануари законот да стартува, односно до крајот на годината да се донесе во парламентот, а од 1 јануари да стартува самиот закон. Во тек е изградбата на колекторски систем од 1900 метри на потегот од селата Глишик до Марена. Оперативата на фирмата Градба Промет започна со изградбата на новите 1900 должни метри од колекторот за прифаќање на отпадните води на град Кавадарци. Новата делница се гради од Глишик до под село Марена. Во неа ќе бидат вградени цевки со профил Фи-1000 за оптимална пропусна моќ на цевководот за зафаќање на фекалните и отпадните води од градската канализациона мрежа. Ова е четвртата фаза од доградбата, со што вкупната должина на колекторот од сегашните 2270 метри ќе се зголеми на 4170 метри. Колекторската мрежа треба да ги однесе отпадните води до локацијата на идната прочистителна станица под селото Марена. Овој еколошки проект е од исклучително значење за Општина Кавадарци, бидејќи со неговото заокружување после изградбата на прочистителната станица, реката Лудамара, која е реципиент на сите отпадни води од градот, ќе биде прочистена и во Вардар ќе се слева незагадена вода. Факт е дека пензионерите од месец јануари ќе добиваат зголемени пензии од 850 до 900 денари. Вака реагираат на вчерашната писмена реакција на ВМРО-ДПМНЕ од Обштинската организација на СДСМ. ВМРО-ДПМНЕ во своето сообщение пробува да ги заобиколува фактите и да го прави она што едноставно знае да го прави добро, а тоа да ја лаже и манипулира јавноста. Фактите се сосема поинакви, пишуваат од Обштинската организација на СДСМ и додаваат. Факт е дека просечната пензија е зголемена од 13.745 денари во 2016 година на 14.598 денари во 2019. Факт е дека пензионерите од месец јануари ќе добиваат зголемени пензии од 850 до 900 денари. Со предвиденото зголемување на пензиите од месец јануари, просечната пензија во 2020 година ќе порасне дополнително на 15.500 денари. Фактот е дека пензискиот фонд е стабилизиран. Со неодговорното владење на ВМРО-ДПМНЕ, исплатата на пензиите на среден и долг рок беше сериозно доведена во прашање. Дуплираниот дефицит во пензискиот фонд во време на 10-годишното владење на ВМРО-ДПМНЕ конечно за прв пат е намален и тоа за околу 3 милиарди и 700 милиони денари. Одговорните политики на оваа влада граѓаните ги препознаваат и истите ќе ги потврдат на 12 април. Мерките и политиките на СДСМ се на прав пат, се вели во сообщението од Обштинската организација на СДСМ Кавадарци како реакција на вчерашното сообщение на ВМРО-ДПМНЕ. Премиерот Зоран Заев и министерката Царовска остварија средба со корисници на социјална помош. Сакаме од оваа средба да ги чуеме граѓаните и нивните пораки за мерките од социјалните реформи, за да видиме дали се реализираат согласно нашите очекувања. Тргнавме од определбата да создаваме праведно општество, кое вистински се грижи за намалување на социјалната нееднаквост во нашата земја. Креиравме социјална реформа која целосно го менува начинот на кој се грижиме за ранливите групи, граѓани и значително ја зголемува финансиската помош која добиваат најсиромашните. Новиот систем овозможува поддршка, обуки и советување за да може секој човек исто така да почне да работи. Овој пристап им помага на луѓето трајно да излезат од сиромаштијата и овозможува еднаква шанса за сите. Од социјалната реформа, не само што го зголемивме социјалниот надоместок во просек се до 300%, туку истовремено вложуваме во преквалификација на луѓето кои се невработени, за да може активно да се активираат на пазарот на трудот. Правото на детски образовен додаток за прв пат е достапен за семејствата со ниски примања.
со драстично зголемување на бројот на корисниците. Бројот на деца кои примаат детски додаток од 3200 корисници порасна на повеќе од 70.000. Воведовме ново право, додаток за образование, наменето за децата во основните и средните училишта. Овде бројот на корисниците на образовниот додаток порасна драстично од 3800 на повеќе од 64.000 корисници. Воведовме социјална пензија за повеќе од 6.000 граѓани над 65 години, кои немаат друг извор на приход и се без потребниот работен стаж. Реформите во социјалната и детската заштита ги правевме многу внимателно, со цел да ги офатиме сите раливи категории и да овозможиме еднакви шанси за секое дете. Тоа е секако определба нова влада, таква држава заслужуваат нашите граѓани. Денеска, како што реков, прв пат ги слушнеме и примателите на ваквите социјални помоши и додатоци, нивниот впечаток од ваквите мерки, каде има слабости со самите мерки и што друго преостанува што треба да преземеме, за уште повеќе да го напредиме нашиот систем. Оваа реформа која што ја направивме оваа година и веќе 6 месеци може да кажеме дека ги дава резултатите, опфаќа повеќе од 120.000 граѓани. Важно е да се каже дека со социјалната пензија или државната пензија веќе опфативме 4.000 корисници, што значи дека полека ги достигнуваме таргетите. Образовниот и детски додаток ги даваат своите резултати и тие ги дополнуваат приходите на семејството, се со цел да идните генерации ги стимулираме да излезат од сиромаштија преку образование. Но исто така родителите, освен што го добиваат она кое што е гарантиран приход и кое што е многу подостоинствено од тоа што претходно го добива, дополнително се трудиме да ги активираме на пазарот на труд. Програмата СИМ, која што е подршка и менторство преку Агенцијата за вработување, стартува се со цел да тие добијат подршка, користење на одредена од услугите или мерките за вработување, понатаму да ги видиме како активни баратели на труд, заради тоа што на тој начин не само што трансферираме повеќе пари кај граѓаните, туку го враќаме достоинството на семејството и на поединецот кој што порано бил исклучен или на маргините на општеството. Зошто? Затоа што и како министерка, и владата, и системот социјален верува во потенцијалот на секој поединец, а најмногу веруваме во потенцијалот на децата и оваа реформа вложува најмногу во нив. Затоа сега и со воведувањето на управување на служба Центарот Скопски и останатите центри за социјална работа ги поставуваат предметите на ниво на управување со случај. Секое едно семејство ќе се евидентира и на тој начин ќе се действува на семејството како систем. Тоа го зборувавме и во минатото како семеен социјален работник или управувар со случај. На тој начин имаме тотална контрола на тоа што во едно семејство можеме да превземеме како интервенција, се со цел да можеме да го извлечеме од сиромаштија, ако не успееме оваа генерација, ама да сме сигурни дека следната ќе има подобар старт во општеството и во животот. Ви благодарам. Од вчера започна повратот на дел од платеното ДДВ за месеците јули, август и септември. На сметките на над 16.000 граѓани исплатени се парите од повратот на 15% од ДДВ. Се пристигнуваат и во трезорот во Министерството за финансии исплатите, односно најнов податок е дека 16.600 граѓани веќе ги добија средствата на своите сметки, или во вкупен износ од околу 21 милион денари се веќе вратени на сметките на граѓаните. Исплатата продолжува постојано, значи пристигнуваат, се обработуваат податоците. Како што апелираше и директорката на Управата за јавни приходи, сите граѓани кои што во мобилната апликација Мој ДДВ немаат внесено трансакцијска сметка или може би погрешиле, ги повикуваме да си ја проверат трансакцијската сметка за да може да им легнат парите на соодветната, на правилната сметка. Значи се работи за непречно извршување на повратот на средствата кај граѓаните. Во однос на бројките за првите 5 месеци, вкупно се сканирани околу 40 милиони сметки или 8 милиони во просек месечно. Вкупниот износ кој што, како што знаете, беше најавен, кој што се враќа за првите 3 месеци е околу 3 милиони евра и веќе е започната, како што кажав, исплатата. Ке следи и во постојано ќе се извршува во следните денови, бидејќи се работи за над 180.000 граѓани кои што на месечно ниво ја користат мобилната апликација и сканирале сметки, со тоа се имаат право на поврат, односно ќе ги добијат средствата на своите сметки. Во однос на некои податоци, во однос на користењето, најмногу се сканира во скопските општини Аеродром, Кисела вода, Центар и Карпош, и во Битола и Штип, во однос на најголемата застапеност на граѓани во тие општини кои што сканираат фискални сметки.
Што значи дека исплатата ќе продолжи во следниот период и би сакала тука да упатам и дека наскоро граѓаните може да очекуваат и наградната игра која започнува на средината на месец декември, со која што сите граѓани ќе имаат право и ќе имаат уште еден мотив да во борбата заедно се приклучат во борбата против сивата економија и да бидат мотивирани и стимулирани да ја скенираат секоја сметка, односно, како што велиме, секоја сметка е важна. Бидејќи со скенирање на секоја сметка, граѓанинот ќе може да добие некоја од дневните награди, да добие едукативна порака доколку сметката е недобитна и да учествува во 12-те месечни извлекувања или едно од двете главни награди во двете главни извлекувања. Нулта толеранција за вознемирување на работното место. Министерката Радмила Шекеринска ги промовираше водичот за заштита од вознемирување на работното место и 35-те родови представници. Заедно со началникот на генералштабот се вклучивме во глобалната кампања 16 дена против насилство против девојките и жените. И тоа не на теоретски, туку на многу практичен начин. Вие знаете дека одбраната, па и армијата, се уште се доживуваат како силна омашка професија. И покрај тоа што бројките на жени во армијата стигнаа некаде 10%, сепак тоа се ниски бројки, и тоа се средини во кои што многу повеќе треба да дискутираме на оваа тема. И затоа денеска ми беше навистина задоволство што можевме да го промовираме првото упатство за справување со насилство, вознемирување на работно место, вклучително и сексуално вознемирување, и што за прв пат создадовме една група од 35 родови советници, кои што на оваа тема ќе помагаат на Министерството за одбрана и на армијата. Заедно со UN Women работевме и на упатството, и на водичот за пријавување на вознемирување на работно место, за да им покажеме на сите вработени во овие институции дека ќе имаме нула толеранција по овие прашања. Велам задоволство ми е денеска што бевме заедно и со началникот на генералштабот, бидејќи ја испраќаме пораката. Без разлика дали се работи за луѓе во Министерството или во армијата. Без разлика дали се работи за мажи или жени, нашата порака е дека вознемирување на работно место не е прифатлив дел од работната дисциплина, не е прифатлив дел од работната рутина. Затоа овие 35 сега родови советници ќе бидат советници кои што ќе им бидат на располагање на сите вработени во одбраната и во армијата, почнувајќи од родов советник во мојот кабинет, преку родов советник во кабинетот на началникот на генералштаб и во сите единици и команди и се разбира сите делови на Министерството. Тие родови советници ќе бидат првиот контакт, првата помош кон сите оние кои што се соочиле со вознемирување, кои што истото сакаат да го пријават и кои што сакаат да добијат помош за да со истото се справат. На ваков начин ќе покажеме дека вознемирувањето не е дел и не смее да биде дел од работните навики и работната култура и ќе создадеме средина во која што ќе се чувствуваат пријатно и ефикасно и продуктивно и мажите и жените. Ова е дел и од глобалните напори, меѓутоа ние денеска покажавме дека и покрај големиот проект кој успешно го завршуваме, а тоа е членството во НАТО, водиме грижа за сите припадници, водиме грижа за сите проблеми и нудиме конкретни решенија. Сакал да истакнам дека генералштабот има многу јасен и конкретен пристап во контекст на истакнатата проблематика од страна на министерката и презема конкретни мерки, активности во функција на поддршка на необходноста на сите нивои на командување во армијата. Како што беше истакнато, наскоро ќе биде именуван и родов советник во кабинетот на началникот. Пристапот е нула толеранција за вознемирување на работните места, апсолутно јасна и гласна транспарентност во функционалноста на армијата, но пристапот да секој се чувствува достоинствено гордо на работното место, од аспект да третманот на женскиот пол во армијата биде како кон своји керки, мајки и сопруги, на вистина мерки каде што армијата, како и досега, достоинствено ќе биде препознаена и респектабилна институција од сите граѓани на нашата земја. Традиционално, како и секоја година, и оваа децата од земјава ќе можат да уживаат во дворот од куќата на Дедо Мраз во Кавадарци.
Деца од Грција ќе бидат првите посетители во дворот од куќата на Дедомрасво Кавадарци, која традиционално веќе 22 години е масовно посетена од најмлади од земјава и странство. Кавадаречкиот Дедомрас Ѓорги Вареловски вели дека неговата мисија е да ги усреќува децата. Пред повеќе од две децении одлучив да направам нешто со што ќе предизвикам задоволство и насмевка кај помладите. Секоја година за време на новогодишните празници го украсувам мојот двор со безброј украси и облечен во облека на Дедомрас, ги пречекувам младите посетители и им подарувам новогодишни пакетчиња, подсети Вареловски. Минатата година во најпознатиот двор во Тиквеш, кој пошироко уживаа околу 1500 дечиња. Годинава се очекуваат околу 3500. Возрастните од други места за подарок добиваат шише домашна тиквешка жета. Посетата на Кавадаречкиот Дедомраз годинава започнува на 21 декември и трае до крајот на јануари. За Бадник, Кавадаречкиот Дедомраз традиционално посетува по неколку социјално загрозени семејства и им донира прехранбени артикли. Вареловски, кој работи како мајстор градежник, сам ги обезбедува подароците, а понекогаш во тоа му помагаат хумани граѓани и компании. Тој додава дека би било добро ако и годинава се најде некој што ќе му помогне, бидејќи тоа ќе значи дека повеќе деца ќе бидат дел од празничната магија во неговиот двор. Панчарсовски од Сдруженијето Винотек информира за утрешниот саем на младо вино што ќе се одржува во Кавадарци. Сдруженијето Винотек за развој и неговување на винска култура и вински туризам во недела на 8.12. ќе направи еден настан, фестивал на младо вино. Тој настан ќе се одржи во хотел Фени од 12 часот. Ќе има некаде околу 25 излагачи на вино, кои ќе се представат со својот асортиман. Исто така, очекуваме доста гости, па еве и апел до Кавадарци, Неготино, Росоман, градско сите тие што не гледат, да дојдат на овој настан, затоа што Кавадарци го заслужува ова. Значи, ова е промоција на винариите, како по големите, така и по малите, пред се за развој на винската култура. Како да го пиеме виното, зошто да го пиеме виното и нели исто да се имат и промоција винариите кои што направил. Значи, виното, зошто е фестивал на младо вино? За да ги видиме потенцијалот на вината. Дали е направено за да се пие оваа година или е направено да се пие после 2, 3, 4 години. Значи, секој си го прави виното на свој начин и промоција. Значи, на еден вид, тука да дојде и надпревар кој по-добро вино да направат. Во Кавадарци е познато, нели, покрај големите винари што си прават прекрасни вина, почнаа и ентузијасти, почнаа други винари, значи да станат од љубители на вино, производители. Значи, мораме да го цениме виното, за виното да не цене нас. Овие вина ве повикувам повторно да дојдите, да ги пробате, затоа што виното е храна, виното е лек. Да се цениме самите себе, да не ценат и другите. Од спортот, Кошаркарската и Пливачката Федерација на Македонија остана без ваучери. По сите перипетии кои ги помина спортскиот ваучер, се чини дека одново распределбата на средствата е неправилна и дискутабилна. Фудбалската Федерација на Македонија остана без ваучер, иако според критериумите пропишани за доделување на истиот, таа би требало да биде меѓу оние кои треба први да добијат средства, согласно на тоа бидејќи е најбројна и една од најдобро организираните наши федерации. Но, зад нејзиното име стои 0 денари, додека од останатите екипни федерации, ракометната федерација ќе добие 7.645.770 денари, Кошаркарската федерација ќе добие 6.255.630 денари,
а Одбојкарската федерација на Македонија ќе добие 5.213.025 денари. Секако, по нив доаѓаат и останатите, така наречени индивидуални федерации. Доколку се погледне и листата на клубовите, ниту таму фудбалските тимови не се во некоја сјајна позиција. Напротив, делуваат како трето рангирани зад ракометот и кошарката, со оглед на тоа дека европскиот првак Вардар, Металург и Еврофарм Работник имаат по 7, односно 6 милиони денари од своите ваучери, додека за ФК Вардар, Работнички и Шкендија одвоени се 3 милиони денари. Моментално, последно пласираниот тим на табелата добива ваучер со најголема вредност, а меѓу првите е и новиот прволигаш Борец од Велес. Осогово, кој е второлигаш, има поголем ваучер од прволигашот Струга Тримлум. Шампионот Шкендија има околу, значи, 50.000 евра, сума која, например, ја добиваат и просечни ракометни прволигаши кои немаат меѓународни настапи. По околу 50.000 евра има и за Вардар и за Работнички. Ова е очекувано од Агенцијата за млади и спорт, со оглед дека живеат во некој свој филм, велат од Фудбалската федерација на Македонија, и само на фудбалерите не им го честита историскиот пласман во квалификациите. Инаку, нашите фудбалери во март ќе имаат можност да се пласираат и на Европското првенство во фудбал. Ваучер нема ниту за пливачката федерација, ниту за онаа на Маленко, која е призната од меѓународните институции, ниту за домашната, запишана во Централниот регистар. Нешто подобри се ракометните клубови, како Вардар, Металург и Еврофарм, кои добиваат ваучери во вредност од околу 100.000 евра. Кошаркарскиот првак е исто така приближно со оваа сума. Ситуацијата која паѓа во очи се висините кои спогодбено ги добиле фудбалскиот прволигаш Шкупи и кошаркарскиот клуб Шкупи. Кошаркарскиот состав кој минатата сезона не се појави во вториот надпревар од баражот за обстанок во елитата, добива 2.600.000 денари. А фудбалскиот клуб, поранешен Слога Југомагнат, трикратен шампион на Македонија, добива 600.000 денари помалку. Посебна приказна и распределба на ваучерите има и за индивидуалните спортисти. Сончево и потопло со мала до умерена облачност по одделни котлини со услови за појава на магла, ќе дува слаб, а во југоисточните делови умерен ветер од северозападен правец, температурата од 3 до 13 степени. Емитувавме вест, имајте пријатен викенд со нашата програма.